Преглед по партнери. Ако ја избереме опцијата преглед по партнери, од менито ни се отвара прозорец во кој најпрво треба да избереме име на партнерот. Потоа избираме по кој документ, бидејќи под полето во кое го избираме партнерот, имаме можност да избереме по кој влезен или излезен документ, сакаме да го видиме прегледот. Потоа во горниот дел ни се појавува листа на документите кои сме ги избрале и кога ќе кликнеме на документот кој сакаме да го видиме, ни се отвара во долниот дел преглед, во кој имаме информации за се што се состои во документот кој сме го избрале.